Три половни возила набави јавното претпријатие Исар со средства издвоени од страна на Општина Штип. Станува збор за три возила кои се од големо значење за потребите на претпријатието и со помош на кои ќе се подобрат условите за работа. Општина Штип издвои 12 милиони денари од буџетот на општината за возилата на јавното претпријатие Исар. Со овие средства, јавното претпријатие набавува половен камион за вода, односно цистерна за миење на улици, половен камион за чистење на улици и половен камион за вакуум, каналџет. Со овие возила ќе се подобри работата и ефикасноста на јавното претпријатие Исар. Трите возила веќе се во кругот на јавното претпријатие Исар. Како што истакна директорот на претпријатието Александар Арсовски, овие возила ќе ја подобрат работата, но не се доволни. Затоа во наредниот период ќе се набават и нови специјализирани возила. Возилата вчера пристигнаа во, нели, во стопанскиот круг на јавното претпријатие Исар. Истата постапка е спроведена, значи, најтранспарентно, бидејќи е предвидена во планот за јавни набавки на јавното претпријатие Исар и за тоа ние имаме предвидено, нели, и финансиски средства. Само овие возила не се доволни да се модернизира или подобрат условите на граѓаните, па поради тоа веќе почнуваме постапка за набавка и на уште некои други специјализирани возила, односно конкретно за возила за собирање и одлагање на комунален отпад. А оваа точка за субвенционирање на тој дел од набавката, односно на набавката на овие возила, е постапка која што се спроведува по завршувањето на онаа постапка која што ние имаме спроведено за јавни набавки. Возилата кои се во кругот на претпријатието се веќе со штипски регистарски ознаки и истите во наредниот период ќе почнат да се користат.